Сина птица, мислиме дека посериозно дело, затоа што сметам дека не е направено доволно добра анализа на таа афера. Според мене, аферата Сина птица беше конструкција на одредени структури во службите. Сега, дали можеме да кажеме дека е, не мислам дека, можеби тие луѓе биле под некакво влијание на КОС, меѓутоа сепак мислам дека се работи за, тогаш веќе за македонските, нели, служби. Значи, што беше основата на аферата Сина птица? Да се направи паравојна структура во рамките на ВМРО-ДПМНЕ и подоцна во одредена фаза да се искомпромитира ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија. Нешто слично како што го направија на ПДП, ако се сеќавате, кога, нели, генералниот секретар и уште дел на серија на видни тогаш луѓе од ПДП во тоа време беа затворени затоа што правеле, нели, паравојни структури. Не знам дали колку се сеќава македонската јавност на таа структура. Или тогаш ПДП беше искомпромитиран. Не знам зошто СДСМ го направи тоа и зошто дозволи ПДП во тоа време да го искомпромитира на таков начин, кога ПДП им беа многу лојален сојузник на нив. Меѓутоа, кај нас беше многу јасна намерата, значи ние бевме главен дефиниран политички противник, значи аферата Сина птица е афера за правење на паравојна структура внатре во ВМРО-ДПМНЕ и потоа, нели, да се промовира во одредена фаза дека, еве, тоа е, нели, тоа е ова терористичка организација. Тука главни играчи беа овој Величковски и овој другиот Млекцето што имаше прекар, тие беа, нели, така, тие беа како главни играчи, меѓутоа не верувам дека СДСМ не знаел и Киро Глигоров, барем Киро Глигоров не знаел за целата таа работа, она што сака да го случат. Така што оваа афера е многу моќна затоа што навистина има и своја, како да кажам, политичка криминална димензија. Не е тоа, да речеме, обично прислушкување. Ова е да организираш внатре, да разбиеш една политичка структура во, нели, во моментот кога имаше, нели, веќе демократизација. Тука има